само риби, ајде заедно да ги толкуваме пораките кои доаѓаат и се за вас, припадниците на знакот риби, сите што сте познак риби, може имате риби некој во својот живот, па сакате да чуете таму што се случува. Значи, за сите вас, тоа сте многу луѓе за кои ќе зборуваме, затоа не може се да се однесува на вас. Јас сега сакам вие да си ги препознаете пораките за вас, а ќе го направите тоа е едноставно, затоа што се она што ќе го чуете и ви нема смисла, и не се совпаѓа, не се вклопува во вашата ситуација или живот, значи тоа за вас не обрнувајте внимание. Кратко, само пред да започнеме, да не заборавам, значи не заборавајте, претплатете се, лајкувајте, споделувајте, коментирајте. Едноставно со тоа ќе ми дадете до знаење дека јас ова што го правам, некому нешто му значи и треба да продолжам да го правам. Ајде сега да видиме што ќе се случува во љубовниот живот кај вас рибите. Ева вака, за почеток јас мислам дека сега еден дел од вас, рибите, моментално, дали додека го слушате ова сега, дали периодов, вие не сте во некоја сјајна ситуација. Во делот, во полето на емоциите зборувам. Воопшто не сте. Напротив, вие сте во една прилично да не речам тешка, меѓутоа вас ве оптеретува, ве ограничува, ви задава тегоби некако. И ова е нешто ново, до неодамна било се супер. Работите стоеле многу добро. Дури ситуацијата, да не речам, била близко до совршенство. Но сега нешто се случило за да се променат работите. Што се случило? Може се да се случи, буквално се. Јас овде гледам дека за некого се случило нешто, вие нешто сте виделе, вие нешто сте чуле, до вас допрела некоја порака, допрел некој глас, некои вести, и тоа вас сега ве носи во оваа состојба која сте, прилично непријатна. Дури некои од вас гледам и дека сте повредени. Вие навистина сте ранети од нешто, ова што сте го чуле, што сте го виделе. Некој вас или вие самите, поттикнати од нешто, сте решиле да ги отворите очите, да видите што се случува. Што се случува затоа што досега вие не сте биле во можност или едноставно не сте погледнале што се случува, сте биле фокусирани на нешто. Дел од вас фокусирани на некакво хоби, дел од вас на работата, дел од вас на кариерата. Било што и да е тоа, со кое вие едноставно сакавте да помогнете, да го поддржите семејството, да придонесете. И многу сте биле фокусирани на тоа, токму затоа не сте погледнале што се случува наоколу. И сега нешто ви кажав, ви ги отворил очите, погледнувате и гледате дека некој, ајде ќе бидам прецизна, некој вас не ве почитувал, периодов некој го искористил, периодов на ваша посветеност на нешто друго го искористил за тој да прави нешто настрана. Значи не може да тврдам јас дека е овде неверство во прашање, може да е било што вас едноставно не ви се допаѓа и што вие го сметате за сериозно и може да ве повреди. Значи буквално се може да било тоа настрана некој што го правила, вас ве повредило. И сега сега сте повредени, сега се чувствувате неубаво. И што да направите сега? Сега, веќе уморни од се, буквално и од тоа што вие го правите и е ваша обврска, и од тоа што другите го прават и ви носат дополнително проблеми, и од буквално од се воопшто вие сте уморни и ова сакате да заврши. И ќе заврши. Буквално ве гледам како ја сооблекувате,
Еве преку метафора, како ја соблекувате старата кожа, излегувате од својата и сега нови така обновени, регенерирани влегувате во новото и непознатото. Тоа може да го толкуваме како вие едноставно сега се препуштате. Вие се препуштате, вас сега повеќе ништо не ве плаши, ништо не ве вознемирува. Вие сте сега имуни на се. Вие сте отпорни на се. И преземате и влегувате во нешто ново. Ова новово не е нешто каде што вие нешто сега правите или уште акцијата не е дојдена. Сега се само подготовките како да се случи оваа промена. Што да изфрлите, што да зачувате, со што да се изборите, што да советувате, што да прифатите. Буквално сега се само подготовки на она што следи. И ова се убави подготовки, ова се подготовки кои вас ке ве ослободат едноставно. Вие на некој начин преку проблемиве ќе се ослободите, од товарот што го носите. Тоа е на некој начин она што ќе ве обкружува периодот. Некој од вас, разбира. И она што најдобро ќе го разберете сега како лекција за вас, ќе биде дека на овој свет се што правиме, буквално се што правиме, ќе остане на овој свет. Никаде ништо нема да однесеме, ништо да понесеме. Затоа е добро се она што го правиме, пред се да биде задоволство за нас, пред се да биде да внимаваме на тоа дали уживаме, дали си го олеснуваме животот или напротив, си правиме проблеми, си го отежнуваме, се фокусираме на неважни работи. Значи, периодов ќе биде таква лекција за вас, дека треба да оставите кариерата, работата, сите тие работи, тоа е пропратно. Важно е да сте вие вклучени директно во животот, каде емоциите играат важност, каде вашите емоции, каде вие ќе внимавате, да вие се пред се чувствувате добро, а потоа останатите. И тоа не е никаква себичност, тоа е моментално многу потребно за вас. Значи, веќе е дојдено време каде ќе си се ставите на прво место. И сега, еден друг дел од вас, гледам дека вие премногу работите на себе периодов, вие некакви вештини усовршувате некакви вештини, што се во љубовта, значи може да биде како да го воодушевите партнерот. Работите на некакви вештини со цел да си го воодушевите партнерот или потенцијалниот партнер, оној кој е во план да биде партнер. И работите многу на тоа. Јас гледам дека ќе усвоите периодов некакви квалитети кои ги гледате од другите луѓе и сакате да ги усвоите како своји, со цел да донесат подобрување, со цел вас да ве направат поубави, попривлечни, позгодни, поинтелигентни. Значи, едноставно ќе учите, ќе гледате од страна што функционира кај оние другите и ќе го присвоите, ќе го усвоите тоа кај вас и тоа ќе донесе успех. Вие изгледате толку привлечно. Еве вака ќе изгледате. Како десерт. Значи, ова е метафора. Вие самите знаете што значи десерт. Колку сите ние можеме да одолееме или не на десерт. Значи, другите тешко дека ќе можат да одолеат на овој десерт, односно на вас. И другите гледам дека постојат многу луѓе кои ќе се борат за вашето внимание, може ќе се борат да ги забележите, ќе прават
се што можат само да ги забележите. И да, вие ќе ги забележите само оние најупорните, најпривлечните, најспособните. Е сега еден друг дел од вас, јас гледам дека ако вие сте станале ситничави и ако вие постојано работите и не обрнувате внимание на партнерот, а кога и да обрнете, кажав сте ситничави и наоѓате мани, партнерот тоа нема да го толерира периодов, ќе си ја искористи моќта која си ја има. А вие само знаете тоа што значи. Тоа јас не можам да знам, јас само гледам дека тоа е во ситуација да си ја искористи својата моќ. И тоа нема да биде во ваша полза, затоа внимавајте многу како се однесувате со партнерот, ако ви значи се разбира. И главната порака, која треба да ви кажам на сите вас, е дека вие инстинктивно знаете што е правилно за вас, а што не е. Вие знаете кога да кажете не или кога да заминете од ситуацијата. Значи, сите што се двоумите, вие само треба да сватите дека имате моќта да кажете не или да кажете да. Од тоа не зависи од никој друг на овој свет, освен од вас. Исто така за некој ова е порака, дека треба да верувате, трансформацијата доаѓа, настапува, всушност и започната е, но од вас се бара прифаќање. Затоа што кога еднаш ќе ја прифатите моменталната ситуација, вие автоматски се трансформирате. Значи, прифатите го она што е, во кое сте моментално периодов, согледајте реално ситуацијата, не си правете фантазија од ништо, и откако реално ќе ја согледате, тогаш знаете што да направите. Вие тогаш навистина знаете што да направите. Драги риби, тоа е тоа што може да се каже овој пат и до следното. Чао, чао!